отворете ги прозорците. Оваа година го прославува 10-тиот роден ден. 10 години промовираме асистивна технологија, нудиме поддршка за користење компјутер и интернет, се залагаме за активно вклучување на лицата со попреченост и градиме односи со институции и организации од земјава и странство. Растеме заедно со Вера, Марија, Кико, Игор и со повеќе од 200 други деца, млади и возрастни лица. Со нив заедно учиме како да ги дофатиме новите IT постигнувања. Заеднички градиме подобар свет. Свет на еднакви можности. Ние отворија хоризонтите и видејќите. Ме напада после деки. Научив дека можам. Асистивната технологија мене ми помогна за брзо и четливо пишување. Да гледам слики, да истражувам на Google. Знаењето што го стекнуваме за асистивната технологија не го чуваме себично, го пренесуваме. Во изминатите години организиравме обуки, работилници и дебати со повеќе од 3000 лица. Опремивме основни и средни училишта, дневни центри, граѓански организации со компјутери, монитори на допир, тастатури со големи копчиња, джойстици, тракболи, одвоени кликови. Искуствата ги преточуваме во адаптирани уреди и образовни игри, од информациите создаваме прирачници, брошури, анализи, корисни за лицата со попреченост, нивните семејства, училиштата, факултетите, министерствата и локалните заедници. Соодветни методи и наставни средства за работа. Децата со попреченост можат да користат компјутери. Оние што мислиме дека не можат, сушност можат. Денес, со гордост можеме да кажеме дека во 10% од училиштата во земјава има асистивна технологија, а наставниците, педагозите и дефектолозите ја користат во својата работа. Повеќе од 350 ученици со попреченост сега имаат можност рамноправно да учат со своите врсници. Со вложениот труд, стекнуваме доверба од различни донатори, соработници и партнери. Зад нас се 10 години полни со ентузијазам и напорна работа. Ги исполнивме очекувањата на нашите корисници и соработници и дадовме придонес во градењето на граѓанското општество во Македонија. Можеме да се пофалиме со бројни награди и признанија, кои не поттикнуваа да работиме за нови постигнувања во иднина. Ентузијазмот, етичноста, иновативноста, решенијата, правдата, корисниците, креативноста, безграничноста, уникатност, инспирацијата, различноста. Пред нас се нови предизвици. На нас е да продолжиме да се соочуваме со нив, со храброст и посветеност и подготвеност за соработка со други. До следниот јубилеј.